После купето Пролетва, Шкода ја представи RS верзијата и на стандардниот Ењак iV. Кај него, спортските гени на електричниот погон функционално се испреплетени со практичноста на кросоверската каросерија. Погонската група е иста како и кај Volkswagen ID.4 GTX, што значи дека сите четири тркала ги задвижуваат електрични мотори со вкупно 299 коњски сили. Како резултат на нивниот ангажман, за спринт до 100 километри на час ќе треба 6,5 секунди, додека максималната брзина е ограничена на 180. Чесите се пофалија и дека значително ја подобриле аеродинамиката, намалувајќи го коефициентот на отпор на воздух на солидни 0,234. Благодарејќи на тоа, автономијата која ја обезбедуваат батериите од 77 киловат часа е задржана на 500 километри. Максималната моќност на полнење е 135 киловати, така што теоретски на Ењак RS iV му требаат 36 минути да се наполни од 10 до 80 одсто од капацитетот. Светлечката маска е стандардна, а внатрешноста благо дотерана повеќе да одговара на неговиот спортски карактер. Новост уште е и вметнувањето посебен режим на работа наменет за теренско возење со брзини под 20 километри на час. Цената не е објавена, но сигурно ќе достигне 60-ина илјади евра.